Романот Златко Златец од авторот Велко Неделковски утре од 12 часот ќе биде промовиран во спомен собата на поетот Тацо Шопов во Домот на културата во Штип. Авторот е добитник на наградата Ванчо Николески на Друштвото на писатели на Македонија за најдобра книга за деца и млади за 2015 година. Ги поканувам сите љубители на пишаниот збор, веќе традиционално, Центарот за култура Тацо Шопов во спомен собата на Тацо Шопов организира промоции на сите награди во Македонија од областта на литературата и издаваштвото, така да и утре во 12 часот во спомен собата ќе се одржи промоција на книгата Златко Златец од Велко Неделковски, која што е добитник на наградата Ванчо Николевски, што е дел од Друштвото на писателите на Република Македонија. Промотор на книгата ќе биде професор доктор Весна Мојсиова Чепишевска, така да кој сака може да повели да ужива во промоцијата на книгата и во пишаниот збор. А за сите љубители на театарските представи, во петок во Народниот театар во Штип од 20 часот, премиерно ќе се одржи хит комедијата «Бегај, еве ја женати» од Кумановскиот народен театар. Така ви поканувам луѓето што се влюбеници во театарската уметност да повелат во петок во 20 часот на представата «Бегај, еве ја женати», вториот дел на Кумановскиот театар, која што е хит комедија, и затоа и Коле Ангеловски се одлучил да ја постави повтор пат една доработена негова собствена варијанта на потекстот на Реј Куни на «Еве ја женати доаѓа». До крајот на месецот ќе биде прикажана представата «Школа за љубовници» и премиерно ќе биде изведена театарската представа на Штипскиот народен театар «Лазаревото писмо».